60-мина земјоделци од две школани ја користеле владината мерка за набавка на трактори и земјоделска механизација. Преку проектот 50-50 го обновиле возниот парк. Со мерката, половина од парите потребни за нова механизација или трактор ги обезбедува државата. Поради големиот интерес, и оваа година ќе продолжи владината поддршка, најави премиерот Никола Груевски при завчерашната посета на Велес. Во оваа година ќе продолжи оваа мерка, 50-50, а за другите 90-10, и на поголем број други земјоделци ќе им се овозможи исто така да дојдат по исклучително поволни услови, каде што државата практично субвенционира најмалку половина од набавката, да дојдат до нови опреми од земјоделската механизација. Преку мерката 50-50, која е дел од програмата за рурален развој, досега во Македонија се набавени повеќе од 10.000 парчиња земјоделска механизација, купени се 2.000 трактори и 8.000 парчиња приклучна механизација. Премиерот Никола Груевски вели дека токму големиот интерес за овој проект е причината тој да продолжи и во иднина. Низ овој период видовме дека тоа многу им помогна на земјоделците, тие се задоволни. Другите кои што го немаат направено тоа, видоа дека е остварливо, дека тоа што се ветуваше се реализира, охрабрени се и многу од нив се подготвуваат да го направат истото. Финансиската поддршка за набавка на земјоделска механизација се применува и кај за другите. Во овој случај, дури 90% од парите потребни за трактор или приклучна опрема ги покрива државата. Инаку, според податоците од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството во Велес, од почетокот на примената на мерката 50-50, во Велешко таа ја користеле над 250 земјоделци. Поранешното училиште Јордан Хаджи Константинов Джинот ќе прерасне во дневен центар за лица со посебни потреби. Локалните власти, откако утврдија дека зградата на стариот театар не ги задоволува градежните стандарди, одлучија дневниот центар да го сместат во овој објект. Надлежните утврдиле дека просториите кои ги поседуваат ќе овозможи нормална работа на Сдруженијата на лица со посебни потреби. Објектот во кој беа сместени факултетите за информатика и туризам веќе неколку месеци е празен. Од новата академска година, двата факултети работат во зградата на поранешниот хотел Вила Зора. Во објектот на поранешниот факултет е предвидено да се сместат неколку сдруженија на лица со посебни потреби. Простор за нивната работа ќе добијат трудовите инвалиди, Сдруженијето на слепи, лицата со церебрална парализа. Според најавите на општинските власти, ваквата идеја ќе се реализира многу брзо. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека планот за отворање дневен центар ќе се спроведе во соработка со Американската агенција за меѓународен развој. Веќе имаме и проект најава и една заедничка соработка со UNDP која ќе обзнаниме во текот на првите денови од нова година, каде што заеднички ќе вложиме средства и ќе направиме центар за лица со посебни потреби, ќе се обидеме да ги сместиме сите организации кои што се грижат за лицата со посебни потреби на едно место и едноставно тој дел од градот, односно тој објект да го ставиме во функција. Во моментов зградата на поранешниот факултет е празна, влезната врата е под клуч. Локалните власти велат дека ова е необходно поради вредниот имот кој го има во внатрешноста. Објектот поседува нов систем за парно грејење. Општината планира пред да се сместат сдруженијата на лица со посебни потреби, објектот делумно да се реновира. Реконструкција е предвидена за покривот, ќе се гради пристапна рампа за инвалиди и тоалети за лицата со посебни потреби. Дваесет и пет годишен жител на селото Сливник е осомничен за криумчарење мигранти. Министерството за внатрешни работи го сомничи оти со товарно возило се обидел нелегално да транспортира 33 илегалци од Ирак, Иран и Либија. Но 8 јануари годинава жителот на Сливник се обидел да го спроведе транспортот на мигрантите. Со камион Мерцедес, кој имал лажни регистрации, требало да пристигнат до северната граница. Возилото се движело по стариот пат од Скопје кон Куманово. Поради недостиг од воздух во приколката, мигрантите насилно ја отвориле вратата, па почнале да паѓаат по патот. Ваквата несекојдневна слика ја забележале случајните минувачи. Тие првин им пружале помош, а потоа ја повикале и полицијата.
25-годишниот возач од Сливник, откако забележал што се случува, се обидел да ги врати мигрантите во камионот, но тие почнале меѓусебна тепачка. По ова возачот го оставил камионот и со автомобил кој го придружувал избегал во правец кон Скопје. Истрагата на полицијата утврдила дека регистарските ознаки кои ги имало товарното возило биле лажни. Ги имал автомобил Фијат Пунто од Велес. Камионот пак пред само неколку денови бил купен од Штип. Затекнатите мигранти кои се превезувале со товарното возило се приведени, изјавиле оти влегле преку Грција, а крајната дестинација им биле западноевропските земји. Истрагата на полицијата го открила идентитетот на возачот на камионот. Тој е приведен и против него е поднесена пријава за сторено кривично дело криумчарење мигранти.